Во регионот се вози лошо и неодговорно. За еден викенд полицијата регистрирала над 80 прекршоци во сообраќајот. Зад воланот овдешни жители седнувале и пијани и неискусни, утврдиле полициските контроли. 27 возила учествувале во сообраќај на пат нерегистрирани, кај две возила констатирана е техничка неисправност, осум возачи управувале моторни возила, односно ја пречекориле дозволената брзина на движење, кај 15 возачи констатирано е присуство на алкохол, додека 32 лица управувале возила без положен возачки испит. Сите констатирани прекршоци соодветно се и санкционирани, но казните очигледно не ги сменија навиките. Сепак, друго чаре нема, па додека дел од возачите не се опаметат, полицијата нема да се тргне од патиштата. На Секторот за внатрешни работи Штип и понатаму ќе продолжи со спроведување на засилени мерки и активности на контрола и на откривање на овие прекршоци, се со цел зголемување на безбедноста во сообраќајот на патиштата, како и зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Колку и ова ќе помогне е прашање, но додека кај возачите не се разбуди совеста, опомени, казни и советувања ќе има повеќе од кога и да е досега.